Здружението на пензионери на Кочани на својата последна седница на извршниот одбор расправаше за одржувањето на спортските активности и вклученоста на пензионерите во нив. Договорено е општинските спортски надпревари да се одржат на градскиот стадион Никола Мантов на 19 април, откаде што најуспешните спортисти во машка и женска конкуренција ќе обезбедат место за состав на екипата на Здружението на пензионери Кочани за регионалните спортски надпревари што ќе се одржат на 20 мај во Пехчево. Председателот на Здружението на пензионери Кочани Ѓорги Серафимов информираше дека подготовките се веќе започнати, зашто ги повека пензионерите од општините Кочани, Зрновци и Чишиново Облешево масовно да се вклучат во овие спортски дисциплини за кои имаат свој афинитет. Серафимов не го криеше задоволството од решението на Сојузот на пензионерите на Македонија, годинава домакин на 22-те републички спортски игри, да биде Кочанското Здружение на пензионери и градот Кочани. Токму затоа, истакнува Серафимов, веќе се започнати активностите за успешно организирање на игри на кои се очекува учество на 40 здруженија со над 1000 пензионери.